еве во оброкот на денот Кристи Речел Трајковски, нашата филипинска дама која што веќе долго време живее во нашата Македонија, повторно на гости во нашата кујна. Од самиот старт најавувавме, не знам Нина дали не гледа во моментов, јас му најавив филипински десерт хало хало, ама сега тука Кристи ми ги кажува намирниците, имаме граф и сладок компир, па малку вака скептично за македонците Речел звучи ова. Ама се надевам и верувам, не се сумневам дека ќе биде вкусно. Пред се добре ни дојде повторно кај нас. Верувам дека си како по дома веќе, така? Да, сега како дома, да. Последниот па дури и оро заигравме, што значи ептен си како по дома. Како по дома. Како поминуваат овие летни денови, Речел, за тебе? Супер, супер. Само знаете, многу жешко. Кај нас не сакаме многу жешко. Посебно во Филипини не сакаме да бидеме отсрни, знаеш? Да. Значи во Филипини кај нас обично кога ќе слегуваме надвор, сите се носат чадор со себе. Тоа е така некоја пракса. Да, затоа што е навистина многу топло. Ако ќе гледате нешто тука во Македонија со чадор, знаете ова 99% нека филипинка. Не сакаме да осрнеме и кај нас е интересно, кај нас е кога ќе влезете во маркети, секаде сакат имаме косметички салони за обелување. За обелување. Кај нас сосема спротивност, кај нас косметичките салони нудат потемнување на кожата, бидејќи кај вас користите солариум, користите коштат пари многу само да бидете црни, а кај нас обратно. Да, пошто имаме многу сонце. Ете, интересна информација и податок да се дозна и за Филипини. Прво, зошто се одлучи Кристи за овој рецепт, филипински традиционален десерт кај вас? Колку често тука во Македонија го правиш на твоите дома? Обичното, првото, ова е најпопуларен летен десерт во Филипини. Се вика хало-хало. Може да кажеш? Стопати кажеш хало-хало. Значи, хало-хало е на англиски микс или на македонски мешај. Ето, мешај. Затоа, ете сега, ова е причината зашто мешано е се состојките. Да, навистина многу состојки кои што ќе ги мешаме и на крај ќе добиеме десерт кој што ќе биде освежителен и ќе биде навистина добар предлог за гледачите. Па затоа сега е лет, сега е жешко, сега е таман за ова време да направиме ова хало-хало. Ама сакам да ви кажам дека ова состојките што имаме тука во Македонија е малку тешко да најдам ова состојките секако. Вистинските што се потребни, добро. Оригинални состојките. Што имаме, што ни недостига од оригиналните состојки или што имаме како замена? Како си се snašla? Па толку колку можам да направам исто така за дома, можам. Значи ова се може да најдете во маркетите. Добро. Лесно и свежи. Така. Што користиме од намирници? Она што јас и колегата Мите, сега Мите ќе го зумираш ова што ни остави многу голем впечаток и се прашувавме што е. И Речел вели, тоа е? Да, тоа е тапиока перлс. Така, нас уште понејасно ни беше, па истражевме на интернет и на интернет најдовме други поими како? Касава рут. Значи, да, ова е значи ништо не разбравме. Што е тоа, Речел? Значи, ова се викат саго. Значи, многу обидно ова во хало-хало. Чеки, вака да покажеме која структура е, вака малце како желе, како желе дека... Да, како желатин, да. Вака како паче, еве ми додаваат колегите, така се тресе. Ама на прва ми изгледаше како некаков ориз, а не е всушност ориз. Така што да, интересно, вака прв пат го гледаме ние. Супер вака што ни доловуваш зашто станува збор. Може да најдете ова... Има некаков вкус или е неутрално? Неутрално. И ова е исто така може да направите сокче, нешто заедно со тоа. Не знам дали знаете, има нешто тука продават. Ова како сокче со вкусни, така со тапиока. Со тапиока. Кажи на тагалог саго. Што? Саго. Саго. Така, браво, Сеце. Ти сега ќе научиме тагалог, ќе кажеш состојките на тагалог. И сега ќе заборавам. Чекате вака. Граф имаме. Граф имаме за сладолед. Значи граф.
Значи тука, ама нема кроми тука. Знаеш како вака, не се сомневам во овие состојки заради тоа што пред известен период имавме една нутриционистка која што тука ни подготви кекси од граф. И да, навистина беа супер, никој не би предпоставил ако не знаевме дека има граф во нив дека се од граф, така што супер можност. Овај благ граф. Овој благ граф да го искористиме за Да, значи без сладолед. кроми. Ке се варите, секогаш е Македонија само манџа правите со Да, графче, да, да. ама сега ќе направиме еден летен десерт. Супер. Значи ова ќе вариш и после Добре. кога веќе варено, ќе ставиш шекер и не ќе вари. И толку. А колку време го вариме? Па обично Кога ќе зоврие водата, и колку време? Само да се абсорбира шекерот. Да, и ќе биде благо. Добро, И така. тука имаме житарки. Джитарки, имаме во Филипини, користиме пинипиг, ама пошто немаме тука е пинипиг, значи исто како джитарки и ете го може Ете, да... мала модификација или замена. Да. Добро, и благ компирче, размисли, значи имаме граф, имат компирче, ајде манџа ќе правиме, ама летен десерт. Ама Сега, не, драги гледачи, ова ќе биде хало летен десерт филипински сладолед. И обичното правиме, ставиме свеж, како се викат, кокос. Добро. Меѓутоа, бидејќи кај нас го Тука немаме, И сега најдов тоастед, да, сушен или сушени кокос, ама уште ќе оди, знаеш. ќе биде добро. Добро ќе му дојде. Шекерче, ајде сега ти. Ајде, знаете дека Рича Бананче, стално ми дава да, работа. и имаме- Колку банани ни требаат? Па ајде 2 може, и маличко така. И Добро, ова на ситни крукчиња може? може. Може Да. тој нош или ќе ти треба тебе? Не, можеш да носиш. Добро. И исто така користиме праска, користиме, имаме друго овишни што користиме, ама само да знаеш, да има нешто, да не да биде прасен. Добро, а Исто дали така може може да користите тука джелатин. Заборавив, джелатин. Добро. Имате джелатин тука, така? Имаме. Па тоа, А дали со може други боја. овошјата да ги менуваме? Значи, ако немаме праска, да биде нешто друго, или? Може и со така јагода. Да. Како сакате, значи ова е Добро. само се ке мешате со се. Само хало ќе правиме на Само се, хало, така? хало. Затоа хало. Да. Тука велиш го правиш во Македонија за твоето семејство, така? Како го прифаќаат? Да, убаво, значи се допаѓаат и ама што ќе правам дома, сите се допаѓаат. А дали и тие беа вака за момент ја има мојата реакција кога го извади гравот? Да, викат граф, ама чекај Да. малку, ама заборавив да ти кажам дека исто така ставиме леќја. Размисли леќа, ама благ леќја. Само не Чекај. стави, пошто ќе биде чудно многу за вас. Аха, иначе вообичаено има и леќа. Има леќја. Mungo beans, ова е на Филипини, mungo beans, што е благ. Интересно. Ама сега викам, ајде, нема да ставам ради за ќе биде Ради шок. да не ме се многу шокира шокирате. македонскиот народ да рече Да. што сладолед е ова. Што ова, да. Кога повеќе личи на манџа. Така, да, така. Добро. Кристин, од кога не си била во твојата родна земја? Со пандемијава? Од пандемијата, јас планирам да одам пред 3-4 години, ама се ете го случи- короната дојде и сега не можам. И вистина, здравје, ете ова година ќе патуваме во Филипини со децата. Да. Меѓутоа претпоставам не во летниот период, или? Не, таму е најубаво, прославата е зима. Не зима, што зборувам зима. Таму кај нас немаме зима. Кај нас Боџик. Таму Боџик? од Боџикот прославиме од 1 септември имаме веќе елка. Размисли. Таму се Од 1 септември? Да. И Дали твоите деца биле до сега? Да, Да? син ми беше Два пати? веќе 2 пати, само керка ми ете кога се рода не уште дојде таму. Уште не е дошло на ред заради Уште не дошла, ситуацијата. да. Меѓутоа добро, има можност тоа да го доживее твојот роден град Така. оваа година. Знаеш зошто те прашувам, еве да им дадем и на гледачите, можеби не секој има можност да патува во толку далечни земји, меѓутоа сепак има луѓе нели кои што си знаат да си организираат и тури на вакви монденски места. Кој е идеалниот период за посета на Филипините? Со оглед на тоа што нема зима, времето е, претпоставувам во овој летен период особено е топло, меѓутоа еве, кога е идеално за да можеби луѓето појдат и уживаат како што ние тука ова го правиме сега во да речам летен одмор, да. Во Филипини да може да се бањаат, нели? Да, така. Кај нас, вистина е, кај нас е така, немаме зима, се е топло и само имаме што е дош.
има невремено. Добро. Значи, ова почнат од јуни, јули, Кога е значи, сезоната например, на- сега, например, Сега е сега, сезона на верни, дождови? да, верни, така има. Ама кај нас кога верни, абре не еден ден, еден месец, значи Секој ден? дожд, ама дожд, знаеш дожд поплави ќе прави. Ама кај нас е така научиме веќе ради са кај вас е малку ќе вернит, малку поплава, што ова? Одма се жалиме, Одма а? се жали. Не Затоа, знаеме што се кај нас, дождови, а, по еден месец. Кај нас еден месец да очекува, да треба да очекуваш дека ќе верни. Затоа ова период, јуни, јули, не да дојдете во Филипини, ова е не убаво за плажи така. Најубаво е така февруари, март, април така или да дојдете новември, декември, јануари, ова кога е зима тука, таман тука ќе покриете со кебето, таму Тука ќе се ќе одите на смрзнувате, а плажа. таму ќе Е, така, уживате. да, таму ќе Што значи уживате. идеална температура за Филипините? Кај нас е ептен, како исто тука во Скопје 40 така оди по имаме место што е вистина е оди до 50 на пример, А ама во ова кој период е тоа? е па така на јануари, пример февруари, тој период не, или? април така, окей. април, мај, тоа е најџешко. Да, затоа и тогаш не се препорача, велиш, дека јануари, најџешко. февруари, март. Да, најџешко. Ама не толку, саби си исто така кај ќе одите, кој плаж, која место, кој место. Кој регион ќе ни го Кој препорачаш? регион, да. Епа, имаме убави, леле, само ако сакам да споделам тоа, многу убави плажи имаме. Боракај, овај Боракај, имаме Палауан, имаме исто така треба да шетате во Манила, каде е најголем град, Најглавниот јавен град. И многу имаме. 100 Islands, во Пангасинан, секаде. Ти Имаме недостига ли- 7107 острови во Филипини, размислите Јас тоа. верувам вака да бараат со прстот да лоцираат на кој остров ќе да И кај појдат. нас песок, знаете колку песок како фини песок и водата топло како од бојлерот и кај имаш различни бои на рибничка. Е така. Да, не Многу се убаво. сомневам дека е убаво. Може Да. би за следно твое гостување, ако успееме да реализираме до крајот на сезоната, да снимнеме и некои инсерти видео од Може, од тие плажи, ќе направиме да споделиме, да може. доловиме. Колку време ни е потребно за овој рецепт да го подготвиме, да знам колку вака да се Лесно. замоабетиме. Да, само обети. Сега треба да земаме лаџици, Добра. да може да ставиме по чаши. Што ти треба од мене друго за помош? Е така. Дали сладоледот кој што ние во замрзнивач? Може сега да треба земеме, ни заборавив го да ви донесат? кажам дека требаме ова evaporated млеко, значи на македонски е парено млеко. Така Добра. е, така. Има може да купите во маркети, тоа е. Само Значи, ова е да, тоа млекцето? млеко, да, парено млеко. Добра. Ова. Сега ставиме секаде тука. И сега уште едно и толку. И секако требате тука кршен мраз. Добро, дали и кршениот мраз и сладоледот да ни ги донесат сега? Може сега. Ајде, те може нашиот да колега носите. зад камера ќе се погрижи за колега. тоа. Окей. Фала Мите за Мите дупла порција Да, сладолед со има се графи него, и да, сладокомпир. се. Ајде Окей, ќе почнеме почнуваме. со подготовката. Сега ќе работиш Сеце. Ајде кажи. за тебе, ова. Првото шекер. Ајде. Аха, правиме во Малку шекерче. доволно? Да, една лаџица. Добро, кафеав шекер. Кафе на повистина. шекер, да. Добро. Фала ти Мите. Е така. Туј ни е веќе скршен мразот, така? Кршен мразот, да. Фала Ето така. Иванче за кршен мраз. Окей. Добро, сега? Вака. И сега може да почнуваш што сакаш. Редоследот? Нема фиксен редослед, нема што фиксен. сакаш ставаме. Кој сакаш? Ајде само ти да ставиш. Ајде, стави сега. Слободно. Ме плаши Јас гравом ќе да е на ставам почеток. гравче. Гравче, па јас по тебе. Не, стави компирче. Ајде, добро. Така. Како ќе кажеш И ти, само така. не многу ради са има состојките да не са Доволно? толку да се Така на полни. дното. Да. Може јас вака додам по редослед? Да. Добро. И ова, знаете, во Филипини секаде може да најдете А јас па хало-хало. гледај, ти правиш едно по едно, а јас Па ако. Само да бидите, да се може да ставиш. добро. Е така, да има боечка од праска. Леле, правиме хало. Знаеш кога ќе продаваш хало. Знаеш, чекај, јас сакам само да поздравувам. Ayan, Claro, Lea, Makanlalay, kayo ang aking mga kasama Zaren na во nagbebenta tayo ng halo-halo. Зарем во Natatandaan ko Филипини yan. не гледаат. Da. Na? Зарем во Филипини не Da. гледаат.
На YouTube? На YouTube, да. Споделям во Филипини. Добро. Многу си популярно во Филипини сега. Стварно, леле, па јас, значи, кога ќе пујдам тамо во Манила. Добро, чекај, ти што стави, јас до кај сум? Ајде, јас ставам гранот на гравот. Јас ке ставам. Добро. Сега ке ставам ова тапиока. Малку сум скептична, тапиока. знаеш, за гравчево, ама... Тапиока. Ајде, ке видиме дали ова ке се добаѓате. Интересно, со Рековме за Мите што гравче. ни помогна 2 порции. Прв ке пробаш Мите, па да видиме дали. Да. Сега од македонската пачо. Ајде, саго. Саго. Јан. Добро. Океј. Ова рече неутрален вкус има, Да. така? Само ова Доволно? добро. Така, помалце. Да. Ова е банани е сагин, кажи, сагин. Сагин. Така, филипински Добро. на ќе научи сега тагало. Кога Да. ќе појдам на Да. Филипини, се ќе знам. Добро, значи може да се меша, може кокос или кокос Може, на крај. мешај. А па тоа е уствари... Не, чекај, горе ова, горе. Па затоа. Да. Ама И сега ќе веројатно ставиш што и да ова. ставиме, на крајот е мешај. Мешај. Хало. Били на кајонен, хало. Кристи, како е во Филипини во моментов? Рече многу топло, така? Да, сега е многу топло и исто така кај нас, знаеш, Зеце, кај нас не можеме да живееме без клима. Да. Да. Ние по домиве, по Секаде. маркети, секаде Во имат автобус. автобуси, секаде имат клими. И немаме и гајле, например, во таксито, например, 16 степени таксито и надворе 40 степени. Да, тоа е многу голема разлика и тоа ние голема разлика, ама вие зборуваме и денеска во емисијата со Ненад дека и советуваме со медицинските лица дека не треба толкава разлика да се прави затоа што тоа е многу голем шок за организмот. Да. Јас не знам дали ставив се. Добро, што сакаше да ни кажеш, тамо не се користи клима воопшто? Користиме клима секаде или, например, дома сме само, например, ако не е толку чешко, не можеме да живееме без вентилатор. Аха, кај Дуват вака. Добро. Знаеш ова големото? Да. Скоро дуват, ама директно во лицата. Ама и така и спиете навечер? Да, така спиеме. Не можеме без, значи кога дојдов тука во Македонија, кога беше лето, леле каде вентилатор, каде, значи морам или како ќе умрам. Да. Добро, а клима тука значи не ти годи? А тука е цело време јас сум спиеме со Сега клима. со клима, Затоа да. се карат сопруг ми, ајде децата е така ќе научат. Добро, види сега доаѓа голема криза, веќе сме во криза, вентилатор можеби по економично ќе биде или? Да, вистина. Не знам. Ајде, струјата е многу поскапа сега. Да, ајде да, тоа. да. Исто така размисли кај нас. Добро. Кај нас во Филипини е, знаеш ова, како се вика това, кога имате многу верувате нешто тука во Македонија. Значи верувате со кога ветар. За промаја ме зборуваш? Леле, промаја, ова е прв пат да слушам во животот што е промаја. Промајата е само во Македонија слушам тоа. Ама Кај нас се зборува дека може човек да се разволи од промаја и така на. Леле, има некој ми рече дека кичмата ми буле. Зошто? Од промаја. Леле, од промаја. И викам, дали знаете во Филипини кај нас живееме со промаја? Размисли. Сега само момент. Сакам да ви споделам, ако можете да најдете во некој да најде во интернет, ове джипни се викат. Ова е јавен превоз во Филипини. Како изгледа? Ето ова, браво! Еве, нашите колеги веднаш најдоа. Добро? Значи, видите колку е одворени, сите страни одворени. Сега ќе кажеш промаја од секаде. Промаја секаде, ама до сега нема никој загина од промаја. Никој не се разболел од промаја. Нема никој, значи така живееме. Ова е национален провоз. Леле колку убаво да гледам така, да размислам дека во Филипини. Да, многу. Многу, вистина. Да, а тука кај нас се е затворено, климатизирано. Да. Добро, значи во Филипини е сосема нормално. Немаме промаја. Да се живее на промаја и нема разболени, така? Не. И дома секаде отворено прозорите, а што промаја ништо. Значи, епте не веруваме за промаја. Само во Македонија. Само во Македонија има промаја. Дали успеа да ги увериш еве родителите на твојот супруг, свекорот и свекрвата, дека нема промаја тука кај нас? Да. Или уште тие веруваат? Секогаш тие ми рече дека ова промаја кичмата ќе булит, ова ќе настиниш вака. Ама немам гај. И во кола, сакам се отворено. Знај кај нас кога ќе возиш, кога ќе завозиш со джипни, ова што споделам,
се облека, устата, Светилета. И тоа е многу убаво чувство. Да. Колку се користи во Филипини јавниот превоз, Кристи? Како? Дали често го користат луѓето Да, јавниот често превоз? користат. Дали е добро организиран? убаво имаме се. Имаме воз, имаме джипни, имаме трайцикл, овај маличко. Джипни е всушност нешто како автобус кај нас, Не, така? овај Затоа што како, малце да, под- минибус. Имаме автобус поинаку исто изгледа. така. Имаме автобус, добро. имаме ова Джипни? джипни, имаме такси, имаме метро, имаме, значи се, што, само немате авион тамо за, значи се имаме во Филипини, се имаме. Добро, Па, ама 100 милиони Филипини. Само джипни е отворено со промаја. Оборен да за промаја, да. Ама Автобусите така ради са викам дека кај нас не сакаме чешко и тоа е свеж прави, знаеш? Да, И свежина. супруг ми кога влегува во джипни, леле исплаши од промаја, леле се каде промаја. Да не настие. Да. Добро, се Окей. размуабетивме, Да. ама десертот ни остана недовршен. Што е Сега, следно? ајде сега кршен мраз да донесиме. Каде ни е Ете го кршениот мраз? посади. Позади, Да. добро. И Окей, сладоледот, само да чекај. го отвориме. Окей. Ајде. Оф. Чекај, Ова дали ова ќе ни е... треба уште за сечење? Не треба Сакаш сега. да го исечеме тоа ако... Не, ми треба само скупер нешто што имаш. Може кутлача? Може. Ајде, како манџа скроз. Ајде сега. Скроз се Добро. манџа правиме. И сладолед, ова... И сега, ќе ставиш горе. Ва. Ајде прво ти. Ајде, манџичка. Окей. Хало. Хало. Така. А пуста на крајува ќе го мешаме? Не, ќе мешаш кога ќе јадиш, да. Аха, добро. Додека да сервираш. Обичното е, ние сервираме хало со висок чаша. Добро, да. Висока чаша. Висока чаша, ама сега Да, ти успеа пошто- вакви само да успев најдеш. само да Значи, најдам. овој сладолед е потребно да имате соодветна чаша, нели? Да, Затоа што ради се има на многу нивоа состојките е внатре. Или Да. ги пополнуваме. Ајде ти да пробаш Ајде. да пробаш да правиш ета. Ова. Ричел, ти како што ме научи да Да, работам во хало, кујна, хало. значи ја може ако одам на Филипини да не се вратам, а? Нема, ич. Нема да се враќаш, колку е многу... Има македонците таму во Филипини, Да, вистина, има? да, има, се Кои допаѓа таму. што работат или Со сакаш фамилијата. да збориш туристи? Да, со фамилијата, не, таму живеат деке. Окей. Добра. И после ќе ставите Колку трае летот од Скопје вака додека да стигнеш, бидејќи нели подалечна дестинација? Колку далеко? Вообичаено, да. Па За колку? 15 сати. Саби си дали кој Така, која која авиокомпанија, компанијата ќе земеш, да. Саби си Попатните тоа. станици и Да. слично. Јас секогаш јас сакам ова што е имат пауза да речеме 3 сати, 4 сати ради за децата да може да одмориме. Добро, како и да е, вие до крајот на годината, Ама, значи фамилиарно заминувате. Да, сега ќе видиме Лоло и Лола, значи Лоло и Лола е дедо и баба. Значи Аха. така, научите се така мои деца да знаат како се викат на филипински. Дали тие го владеат јазикот или Кога зборувам со мајка ми, пошто цело време зборувам со мајка ми и син ми само ми слушат дека викат леле како зборувате многу, ама исто како кај вас. Добро, ова многу да не. Да, многу. Океј. Добро, еве вака. Сега јас имам тука сладолед, може да земете од овише. Овоше, да, било каков. Значи, било ние каков, само со овише. Кристи Ваков нашла. Е, така. Да. Меѓутоа, да, како што кажавме, и за овошјето, и за сладоледот, сето тоа може да биде по ваш избор. Ете го. И готови сме, сакаш Не да кажеш? уште. И А после... млекото не го ставивме? Сега ќе ставиме барено Добра. млеко. Добро. Сгоре. Само полека. Леле, колку ми денес стигам. Хало. Ова, знаеш, викам дека ова секаде во Филипини може да најдеш, да речеме 100 денари. Добра. Да, 100 денари. 100 денари до 150, така. Саби си имат во ресторани, има по хотели, значи Па да, што ме традиционален, верувам да. традиционално. Ајде и новие. А јас пак. Да, и сега. Добро. Ова да гледам да ми стигне за Да, сите три. само вака. Не, имаме. Не се сахирај. Добро. Добро.
што додаваш на крај од кокосот? И сега ќе ставиме кокос. Ете го, ова може за раце. Чисто рацето? Чисто рацето. Дезинфицирав пред да почнеме. Ставиш сега Добро. кокос. Ова се кокосови трошки. Знаеш кај нас? Кокос е на Филипини ќе биде тоа свеж кокос, така? Да, свеж кокос треба. Ама тоа, уште ќе дојде. Нема проблем. Може уште да направам. Добро, значи готови сме. Ете го, тадан! Каде да ги ставиме овие? Хало десерти. 6 хало. Ете Мика, га, тама дали се за добри сите. вака за авокадар? Да, гледај. Дали ни се добри за авокадар или треба некако да ги поместуваме? Добро. Може да ставиме вака, да. Се е окей, Кристи не се секира, нашиот Окей. колега се ќе долови. Браво. Многу ми е драго што се видовме повторно со тебе, што подготвивме Секако уште ми еден исто, традиционален филипински десерт. Утрово се смеевме со Нинат, минатиот пат завршивме со Уро. Да. Сега нешто да заиграш ти на твоја музика, ама ајде можеби ќе го ставиме тоа Да, за последната за емисија, последната. да. Фала ти многу да се одјавиме заеднички. Фала Ајде бидејќи многу. спомена ти не гледаат и во Филипини. Што да кажам ја за тамошната публика? Замимо. Како? Hello po. Hello po. Hello po, Kamusta po kayo? kamusta Po kayo? po kayo? Gumawa Gumoya, kami kami, ng na, halo-halo. halo. Bili na kayo. Kako? Bili na kayo. Bili na kayo. Okay, paalam. Paalam. Чао, Чао. Македонија, уживајте Чао, во Македонија. Хало Хало. Овој филипински десерт подготвен од нашата Кристи Рејчел Трајковски. Фала ти. Ciao, ciao.